И ова календарска година полека одминува. Последното издание на емисијата Агроспектар за оваа 2020 година, која покрај проблемите во здравството, со здравјето на граѓаните, предизвика проблеми и во земјоделското производство. Земјоделците ќе кажат ништо ново и оваа година, исто како предходната, и се така со ред. Секоја година е полоша или е иста со предходната. Немање на пласман, ниски откупни цени, меѓутоа земјоделците и понатаму во се помал број обстојуваат на земјоделските површини со цел да произведат храна. Иако храната е најважна во обстојувањето на човекот, сепак производителите не се доволно ценети, не се цени нивниот труд, нивната мака и секогаш се деградираат. Тоа што тие произведуваат храна, трговците сакаат да ја земат за без пари, за потоа тие да бележат дебели профити на своите конта. Така е во лозарството, така е во сите останати гранки. Никогаш по се изгледа ваквата состојба нема да се промене, бидејќи се понижува секторот земјоделие, исто така земјоделецот е секогаш понижен. Поминува календарска година која што не беше во прилог на земјоделското производство. Почитувани гледачи, ова е уштедно издание на Агроспектар, последно за оваа 2020 година. И во него ќе се осврнеме на состојбите, временските услови и секако едукација на земјоделските производители, на вас, почитувани гледачи. Со нас е професор доктор Исто Лучков. Професоре, добро ни дојдовте. Добро ве најдов вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. Морам да кажам, вашето подолгогодишно обстојување во новинарската фела и, што е уште поважно, овие ваши лични сознанија во аграрот, со увертирата која дадовте, ја кажавте сршта, суштината на земјоделието кое на вистина влегува во една колапсна состојба, а кое нешто оние квази политичари, млади, неискусни, не го препознава тоа дека ако аграрот не се рехабилитира и ако не дојде на своето место да се почитува, цени неговиот труд, ние не можеме да имаме подобри овај денови во Македонија. Затоа што ресурсот аграр е единствениот излез за подобрување на стандардот, бидејќи во догледно време храната ќе биде најјакото оружје, тоа повеќе пати го збориме. Но тоа не стасува до оние квази политичари кои влегле, кои се борат за гола власт, кои сакаат на еден начин точно да ја разнебитаат Република Македонија со своите лични интереси и лични злоупотреби во политиката. Но тоа мислам дека е веќе крајно време на вразумување на нештата, доста е со политиката и поделбата во политички основи и таа длабока инкорпорација не само во стопанството, во земјоделието, туку и во фамилиите која ги разнебитува. Дали тука, треба тоа да биде така? Прашање. Дали Лозар со еден декар е земјоделски производител? Морам да кажам, значи, секој производител кој се посветува на производство и го добива производството, мора да ја има таа декларација. Дали земјоделски производител е човекот кој што чува еден декар, не отишол на лозовиот насад и со драга волја очекува да ги добие субвенциите? Тоа е нелогика, тоа е она вистина која се случува во Република Македонија. Дали земјоделец е човек кој што има 10 декари земја и работи и ја чува земјата само да ги добие парите од државата, а никогаш не отишол, сигурно не знае каде е лозовиот насад? Тоа се вистини од теренот, каде што сега, еве пред 2-3 емисии ние зборевме, Стопанска комора види дека субвенциите не оделе на право место во прави луѓе. Како може да доделе субвенција на човек што има само површина, а да нема одговорност да даде што добило таа површина? Кој е виновен овде, државата или тој што ја лаже државата? Овака, тука вина имат и двете страни. Ако му се дозволи на граѓанот да го проигра законот, а законот не постапува ригорозно,
тогаш сите го злоупотребуваат, што е впрочем и евидентно во Република Македонија. И што е најтрагично, зашто сега се бара прво ревизија на судството. Значи, и адвокатите, и правните овој лица, тие стварат закон и ги имаат веќе подготвено рупите како да се тој проигра, како тој да не функционира. Е, таквото нешто мора да се санкционира и честитиот пристап преко секој према аграрот е неминовност со поигрување. Сега, примерно, се збори за 9 милиарди, нели, од Европската заедница средства кои ќе дојдат и Република Македонија ќе има дел. Сите размислуваат како, кога ќе дојдат средствата, како тие да се изманипулират, не како наменски да ги почувствува земеделскиот производител. Тоа е трагедијата на нашето време. Али треба земеделците да се здружуваат, да се окрупнуваат земеделските стопанства, бидејќи тоа е сликата секаде во развиените држави. Само кај нас тоа не се случува, точно. Само кај нас се купува трактор за обработка на 2 декари земеделска површина. Е, па за тоа беше иницијативата пред неколку емисии, што формирањето на ова ново здружение требаше тие европски трендови да ги проследи и секој производител да влезе во тоа здружение со чиста основа, без предрасуди како да злоупотреби нешто или неколку од нив, како што е предходното здружување правено, неколку души од нив се офајдат и здружението стои во место. Сега новата форма, ние мислам дека ќе интензивно продолжи за наредната година, новата форма е секој член е активист, не формален пасивен член, каде што се користи неговиот глас за гласање, како што е во парламентот и другите овој подредување што ги имаме. Значи, тука активист секој да знае што се работи, што му следува и кои бенефити ќе ги има. Со што? Со квалитетниот производ. Ќе има цена, зашто ти добро рече во овие во одредени земји, во Холандија, има берза. Колку си квалитетен, толку ќе биде ценен. И сега се оди на квалитет и тука се користи науката, се користат сите тие институции, како да дојде производителот до квалитет кој ќе биде интересен и да бара цена. Само кај нас се оди на квантитет, се оди на измама, на камуфлажа. Да. Значи, само кај нас, па би рекол и во целиот Балкан. Так. Дали тоа е прав земјоделец кој што сака да му биде платено производството? Овака, системот на вредности е кај нас целосно изгубен. И сега, она што го ние добиваме, адхок состојби, со гасање на пожари, тоа е само политиката и нејзина инкорпорација. Како за наредните избори треба да се обезбеде тоа, тоа и тоа. И сега тутунарите сега ги викат секој петок да го изгасат тој пожар, ке им дадат пари. Лозарите сака го откупија гроздето преку овај алкохол, нели преку и алкохол што имаат, да ги... Дали е тоа решение? Околу тутунарите, моите информации се дека само една компанија има проблем со цената, додека ова што е кај нас и нема никаков проблем. Тутунот е поланска цена, се исплаќа како што е договорено, се почитуваат клиентите, значи проблемот кај тутунарите само со една компанија. Како стручно лице, јас ќе кажам и одговорно ќе кажам тоа. Дали ние стручњаците кои знаеме што е тутунот? Отров за бронхиите, за ништење на човековото здравје. И во фармацијата што се користи за лекови, така. Исто сега 26 концесии за дрога. Тоа Република Македонија не треба воопшто да го стави на предмет на дискусија. Македонија со 270 дена треба да се фокусира целосно на гасификација, што е многу лесно од Петрич, да дојди цела Македонија да се има газ, да имаме целогодишно оранжериско производство од краставица, домата, сите градинарски култури
кои ќе имаат цена и на европскиот пазар, бидејќи ние имаме услови за органско да ги нив произведуваме. И сега наместо тоа, ние одиме тутунот да се цени, а тој тутун демек носи многу девизи. Или некои од политичарите, така како тоа лесно зборат, па дрогата ќе донесе 250 милиона евро. А колку млади луѓе ќе уништи? Колку генерации ќе уништи од примена на дрога? Тоа треба на во медицински цели. Но какви медицински цели? Нели гледате сега што се случи со тие концесии што ги дадоа? Веќе има 2 тона украдени, там, значи границите премини, на секој второ возило се наоѓа дрога. И тоа ли е Македонија кој заслужува таков авторитет? Треба да има Македонија? Почнахме... И треба да има квалитетно производство што холангани или австријанците ќе кажат дајте ми од јапонското јаболко бидејќи е органско, бидејќи служи за очувување на имунитетот на растение, на човекот. Почнахме другите... со состојбите во аграрот, се осврнавме со сите оние лоши состојби, а повеќе се такви отколку што се добри. Так. Каде го гледате излезот, има ли излез за македонското земјоделство и кога таа стратегија треба да се донесе, кој треба да притисне за да ја се направи таа стратегија? Излезот во Македонија е едноставен. Ова номенклатура или овие сегашни принципи на влегување во политиката, влегол 2 дена Мицковски или било кој во политика, секој втор збор му е ние политичарите. Политиката бара духовност и израз на македонскиот дух за обстојба на луѓето кои се во таа држава. Значи, он е избран, дали пратеник, дали министер, дали премиер, дали председател. Јас од моето обстојување, од осамостојувањето на Македонија, 5 паметни збора имам слушнато само од Киро Григоров, кога дојде од Београд, кога рече за Република Македонија единствен ресурс кој не е искористен, кој во догледно време ќе створи стандард, што може други да си го посакат, е аграрот. Како тоа да никој не го препозна од осамостојувањето? И аграрот секогаш е на крајното дупче од чупелката, омаловажено, добро рековте, обезвреднето, производител да произведе храна и да биде за непознат купувач и да биде обезвреднет од трговец. Каде што рековте, трговец одвози мерцедес од 200.000 евра, а овај производител не може крај со крај да сврз и не може данако да си го плати. Со еден збор, тука има една целосна дисхармонија, едно целосно пореметување на системот на вредност. Како да го вратиме во колос? Враќањето е исклучиво грешка на нас, обичните граѓани. Зошто? Во политика, во земјоделие сега, не може адвокат, комерцијален работник, некој комунален работник, некој рударски инженер, некој... И сега, доаѓа за министер. Луѓе, ако треба да дојде за звањето министер, тој мора да има, прво, за него, добро искуство и познавање на тој ресор земјоделие, и со неговото влегување, тој треба да докажа и покаже стратешки 20 години како да се развива аграрот. На кои култури да се даде приоритет према климатските услови кои ги имаме 275 дена, светлосни, тип на почва која ние у Струмица велиме од ламба шише да ставиш ке роди. И имаме трудолюбив земеделски производител. Сето тоа се адути за успех. Е сега, науката. Имаме институции наредени на број, а ги нема на бој. Едноставно, институциите, еве сега ДФЛ-от, што треба да биде целосна, комплетна институција за здравствената состојба на културите, за перспективниот развој, па таму е раштелувано, се ставен човек кој не доаѓа на работа. А не да даде интонација за развојот
Сега се крои планот за наредната година што и кои култури треба да се одгледува, на што да се даде приоритет. На тоа буквално од стратешки аспект го нема. Ја нема стратегијата. Зашто? Затоа што еве сега господинот Ходжа, ставен од беса, таман да го добеси аграрот, сега човекот гаси пожари. Сега му се јавија и оризарите. И кај нив треба, еве штрајкови ќе свикуваат. Тутунарите. Преспанското јаболко и они некои имаше пак информација дека има незадоволство од сето тоа. Мора ли да биде тоа во Македонија се гасење на пожари и власта демек. Власта која е на власт, таа ги гаси пожарите, дава по еден, по два денари од буџетот. Пак од неговите пари. Каде е логиката тука? Значи, тука имаме еден целосен, некомпатибилен однос према вистинските состојби во аграрот. И друго, најтрагично, пази сега, гледам ги како политичар, излева, вика, ќе направиме тоа, ќе направиме тоа од аграрот, а не се свесни колку имаме стрмоглав пат на производството, едно, второ, колку млади луѓе се останати да работат на аграрот. Тоа, и минатата недела го реков, најмладиот производител што е останан во селата, има 55-60 години. Сите се надвор одржава. А младите, нивните деца се во странство. Покрај стратегија за успешно земјоделство, важни се и климатските и временски услови. Ова емисија ја почнавме со стратегијата и состојбите во аграрот, меѓутоа ќе продолжиме со она што би рекол исто така е не помалку важно, а тоа е какви се временските услови. Веќе влеговме во зима од вчера, немаме врнежи, се уште влагата е на едно ниско ниво. Како ваквата состојба, професоре, ќе се одрази врз културите и подготовката за стартот на вегетацијата? Тоа што рековте, мене како стручњак од таа област ме загрижува, бидејќи во претходните емисии јас гледав оптимистички. Дека декември, ајба е уште една недела сме до крајот, дека ќе имаме веќе на повидок пообилни врнежи од дожд, чак и снег. Меѓутоа, имаме ние веќе дефинитивно, ова недел го обсервирав тоа, следејќи и повеќе години временските прилики, фактички неприлики, имаме глобални климатски промени кои се крајно негативни, особено на Балканот тука, непредвидливи и многу брзо променливи. Сега ние овие денови имавме целодневни сончеви периоди. За Свети Никола во свое време ние велевме има снег до колена, што значи берикетна година. А ние сега имаме сув, многу сув период, целодневни сончеви периоди, денови, кои ќе ни требаат тие во март месец, март-април. А сега март-април може да дојде да имаме обилни врнежи од дожд или под температури над 30-32 степени Целзиусови. И тоа се случуваше. Минатата година беше таква турбулентна. Значи, евидентно е глобалното ова, пореметување на времето. И тие непредвидливи работи кај нас агрономите предизвикуваат на вистина изненадување на кое нешто мора да се спремаме да одговориме. Една од работите често пати ја зборевме. Еве сега, ова недела, акумулациите, аз мислев дека со одредени врнежи ќе дојдат до некој ниво. Ние сме длабоко под техничкиот минимум. А гледате и Преспанското езеро, и оно има некои такви празнења, необични празнења, така ги нарекуваат, бидејќи нема врнежи од дожд, нема доторна вода и тука веќе почнува тие овај работи. И сведоци сме на во декември месец на акумулации под технички минимум, дали пола метар, дали
тоа е загризувачка информација, бидејќи, еве, сега ова недела го имаме најкраткиот ден, тие неколку дена. Од понеделата и по нова година, денот почнува по една 2 минути да расте. Тука, врнежите од дош и снег беа неминовни. А ние имаме малтане едно пролетно, едно изгубили пролетно-летни денови со сонце и со сите нишени. Тоа секако не одговара за земеделското производство. И голем дел производители сега велат, не можам да го изорам лозјето. Површините и значи сето тоа не воведува на тоа да ние веќе сватиме дека неминовно е едуцирање на производителот и на секој граѓанин за рационално користење на водата. Бидејќи ние до сега немавме такво нешто да рационално користиме вода и да знаеме дека таа е насушна потреба кога треба. Е сега во овој период пак ќе се осврнам на тоа. Очекуваме пореметување на времето и врнежи од дожд. И тие ако дојдат, ќе дојдат во еден таков нагол. Овој нагол не овој што многу бенефит нема и да има за така. Повеќе ерозивен карактер отколку е. Сега кога ова недела доаѓаат луѓе со носат анализа на почва. Гледам и за тоа и ја земавме темата што е после тоа за зеолитите. Во Република Македонија имаме ние еден целосен обструиран структурен дел на производните површини. Зошто е тоа така? Имаме 20-30 години на исти површини, дали е жито, дали е винова лоза, дали е овошен насад, и ставаме минерални ѓубрива. Колку треба и не треба. Без контрола се става повеќе и тој колоиден носител на минералните ѓубрива е каолинот, кој ја ствара таа чврстоќа на почвата, ја руши структурата на почвата и ние имам производители поискусни, професори вика порано кога си ѓубревме вика со наши ѓубрива, со домашно ѓубре, вика кога влегува во нивата до колената пропагав во почвата. Сега вика кога влегувам во нивата ми се исекува нозете вика како цемент да газам со некои каменчиња кои сечат. Тоа е се деструктивната состојба што ја прават минералните ѓубрива. И затоа на ниво на Македонија таа иницијатива се после известно време ќе биде препознаена, бидејќи структурата на почвата како е расипана. Таа го нема нормалниот структурен дел на водно-воздушниот режим, ја нема, го нема составот и ја губи таа абсорптивна моќ. Чим има таква структура каолинска, таа нема абсорптивна моќ и почвата, горниот слој се наводни, доле е барут суво. Затоа, ние во догледно време, тоа пред неколку години го загатнавме, но ова година, сега ова недела, имав прилика да видам како, посебно е Кавадарци, ви имате преку 20-25 илјади хектари, нели, винова лоза, овошни насади и така, тоа монокултурно одгледување и исти ѓубрива минерални и нивна употреба обуслови со вашата структура каде што имате доста карбонатни почви, каде што се јават хлоротични зони, каде што се губи голем дел од приносот и од квалитетот од гледуваните култури, токму зеолитите, која е новост, тоа е Божи дар, и нивната примена вршат прво една многу интересна детоксификација на почвата. Еве сега, према Велес, вие сте близу тука Велес, има иницијатива да фабриката која беше за ѓубрива 30 години колку, таму имаме цинк, олово, кадмиум,
Най-тежките метали се таму концентрирани. И сега, со употреба на зеолитот, тука се прават усилби како да се оплемени почвата, да ја добие својата структура, да го добие својот абсорптивен дел, комплекс за влагата и да може да се употребува за одгледување на одредени култури. Затоа што ако се направи сега анализа на тоа што сега се произведува таму во Велес, имам сознание, имам таму луѓе, имавме таму движењето на екологистите одредени активности, тоа е трагедија во производите, како се трансформираат и тие тешки метали, како делуваат штетно на здравјето кај луѓето. Кавадарци не е помалку со загадувањето и фени, тоа ви е еден добар багаж од минатото, каде што и воздухот, и почвите, каде што се повеќе години потребуваат тие минерални ѓубрива, неминовно е сега зеолитните компоненти да дојдат во почвите, каде што стварат една нормална pH вредност на почвата, двотрократно го зголемуваат абсорптивниот комплекс на растењето, на почвата, структурно, и што е најважно, она решетка на зеолитот, каде што активна материја е клиноптеолит. Тој клиноптеолит ги абсорбира сите тешки метали во својата решетка и тука почвата се детоксифицира. А тоа е голема работа да добиете добра структурна почва без тешки метали и да биде во функција на ризосферниот дел и развојот на растението. Сите тие работи се присутни и ние, наместо институциите да се активираат, наместо да сватиме дека парчето земја Македонија е свето, да го чуваме, ние многу лесно првокласното земјиште го трансформираме во градежно и ја опропастуваме таа површина за секогаш и за генерациите кои доаѓаат. Тоа е едно зло кое се прави, кое продолжува да се прави. Второ, не се придава уопште значај на тие работи дека треба со разум, со контрола да се применува ѓубре. Која количина, кој однос на ѓубре? Таа анализа на почвата укажува што фали и што треба да се додаде. А тука зеолитите ќе бидат со голема предност, бидејќи двој или трократно ќе го зголемаат абсорптивниот комплекс на почвата, ќе ја детоксифицираат од тие тешки метали. И тука имаме оплеменување на почвата, враќање во таа првобитна состојба за било кој растителен вид да има во тој ризосферен дел нормален развој на жилната маса и сите тие работи. Значи, со еден збор, зеолитите, за нив ќе имаме понатаму, после нова година, специфични овие укажувања на тоа, бидејќи 3-4-5 години работиме точно на зеолитите и нивната функција во земјоделието. Тоа го зборам во почвата. А имаме веќе сознание и тоа квалитетни со фолиарниот третман. Зеолитната компонента со уште два сегмента, каде што е магнезиумот и калциумот присутен, се случува да имаме двократно или трократно зголемена фотосинтетска активност на листот. Добра родност, добро гоење на родот и квалитет и фантастична фотосинтетска активност. Сите тие работи по нова година ние ќе ги сегментно анализираме и презентираме. Тука предлагам да го погледнеме прилогот кој говори за новини од фитофармацијата. Емисии со прилог кој на вистина заслужува внимание. Ние често во овие наши едукативни емисии збориме дека
фитофармацијата на вистина бележи чекори, и тоа позитивни чекори напред, во осовременување на користење на средства и што е најважно, анулирање на оние токсични творби кои до сега беа во фитофармацијата како главно оружје. И таа најава ја даваме подолго време, веќе почнавме со одредени биолошки препарати и ова недела ќе имаме ите како добро ново решение за она што во земјоделието значи многу. Успешна заштита, а од друга страна минимум резидуи. Денес кога збориме за нешто ново, тоа е новото од фитофармацијата, а се работи за ваксиплант. Органски препарат, каде што активната материја е екстрахирана од ламинарија дигитата, тоа е морска трева, која на вистина со нејзината племенитост од она што го има како активна материја, делува ите како успешно врз растенијата и подобрување на нивниот имунолошки дел. Ние ќе се потрудиме таквото делување, со механизмот на делување, со ефикасност и со сите работи, да го уедно ставиме во такви лабораториски услови, што е и цел да консуматорот, односно применувачот на таквите средства, го препознае како негов сојузник во успешна заштита на растенијата. Генерално кажано, ваксиплантот, и најуедноставено кажано, ваксиплантот всушност представува активна материја која нема токсични творби, а која го предупредува или го побудува имунолошкиот дел на растението, да тоа имунитетот ојача и да нема можности на инфективен процес од болеста. Тоа е навистина голема работа, која нешто е дело, како тоа рековме, на фитофармацијата. Ваксиплантот го стекна епитетот биофунгицид, производ за заштита на растенијата, и се одликува со еден специфичен механизм на дејство, преку кој се добива една стимулација на одбранбениот механизам на растенијето домакин и делува како фунгицид, бактерицид, и делувањето е врз основа на зголемена отпорност на растенијето при сузбивање на бактериска пламеница, ервинијата, примерно, како што знаеме каква е опасността за воопшто за производството, пепелницата, сивото гниење, краставоста, пламениците, што со што тие го намалуваат производството во земјоделието. А со редовното и континуирано и квалитетно, стручно овој аплицирање на овој препарат, имаме фантастични резултати, кои нешто во годините кои се пред нас треба да биде и главно оружје за квалитетна борба и заштита на растенијата од болестите кои се секојдневие и кои причинуваат големи штети. Рековме дека ваксиплантот, пазите колку далеко отишла фитофармацијата, од морската трева, тоа е ламинарија дигитата, е екстрахирана активната материја која се вика ламинарин. Е сега, ламинаринот екстрахиран и формулиран во препарат ни дава за право да го опишеме како со својот механизам на делување тој делува во растението и растителната клетка. Во ламинаринот, во неговата молекула, во неговиот состав,
структурно. Се сместени елицитатори. Елицитаторите кои се во самиот препарат со апликацијата на овај препаратот во самото растение, тој се прикачува буквално за самата клетка. Еве тоа може овде да го камерата види. Прикачувањето на елицитаторите за протеинскиот, за тие рецептори на тек на овај самата клетка и тие рецептори кои го попримаат овај елицитаторот, тука настанува побудување на имунолошкиот дел на растението да било кој патоген не може да ја изврши инфекцијата и да причини штета на растителните делови. Дали е тоа винијата, дали е тоа некоја друга бактерија, дали е тоа некоја пламеница, дали е пепелница и така натаму. Значи, тука имаме еден, со активната материја на ламинаринот и неговата апликација, тој буквално го ојачува или го предупредува имунолошкиот дел на растението дека тука има можности за инфекција. И тука, со таквото побудување, имаме ние резултат кој на вистина заслужува внимание од примената на ваксиплантот во земјоделското производство. Ако кажеме дека ваксиплантот е универзален препарат, компатибилен, каде што? Тој може се користи и во оранжериско производство, може се користи во овоштарството, лозарството, во сите од и цвекарството, што е многу симптоматично и постигнува фантастични резултати. И тука имаме навистина еден фантастичен чин на овај успешна заштита на овај сите растителни видови. Реков дека ваксиплантот со неговата одлика на широк спектар на делување има големи економски ефекти и значај за скоро сите патогени по одгледуваните култури. Ние ќе спомнеме сега еве една круша како вик во Република Македонија. Секоја година имаме ние проблеми со Ervinia amylovlora. Тоа е бактериска пламеница. И мора да кажеме дека крушата, навистина, пред години, ред години, ние имавме преку 270 хектари копачење на насади од круша заразени од Ervinia. Со примената на ваксиплантот, бидејќи од тогаш имаме веќе констатација кај одредени крушкови насади враќање на Ervinia-та. Ваксиплантот може да биде фантастично решение за Ervinia-та да не ни се врати. Со таквите третмани ние имаме веќе еден квалитет плюс заштита од Ervinia-та, што е, како што рековме, една многу опасна по крушката и дунјата посебно, еве посебно гергелискиот дел, каде што има услови. Тука одгледувањето на дунја може да биде ризично, бидејќи Ervinia-та може многу лесно да нападне. Бидејќи ние мора да кажеме тоа пред низа години, ние се ја увезовме од Грција Ervinia amylovlora, каде што се одгледуваат одредени садници, саден материјал, овоштарство и така натаму, околу верија и така натаму. И тука ние имаме веќе една опасност, а таа опасност треба да ја ние препознаеме и да се заштитиме со ваксиплантот на од таквите чинители кои можат да причинат доста големи штети. Значи, препорачаната примена и тие превентивни третмани кои се даваат уште од стадиумот на глувчи уши, значи тој чин на имунолошки побудувања,
треба да биде, значи, систематски од кога растението почне со својот почетен развој, кога се ливчињата глуши уши, кога се почетокот на развојот пред цветењето, со апликативниот дел ние постигнуваме веќе еден јак имунолошки ударен одбранбен систем, каде што патогените кои во тој период поради промени на време, поради развој циклусот на болеста и така натаму, може лесно да биде нападнат секој вид. Бидејќи кога е фаза на цветење или прв почеток на пораст, секогаш растението е отворено и можноста, поради временските прилики и неприлики кои се јавуваат, можноста за инфекција секогаш е поголема. И за тоа ние мора будно да следиме и ваксин плантот да дојде во тие периоди да го покрие тој период со ојачување на имунолошкиот дел на растението. Кога збораме за употребата, квалитетот на секое средство кое се аплицира зависи од тој прав, практично стручен пристап. И ние за секое средство збориме. Секое средство кое дошло на рафтот да продажба, хемиските индустрии вложиле многу пари. Дали се 5 милиона долари или повеќе, со повеќе годишни експериментални испитувања, се доаѓа до таков екстракт, да кажеме, од ламинарија дигитата. И тоа мора да се почитува, бидејќи со тие експериментални повеќе годишни испитувања, утврдено е концентрацијата или дозата која треба да се употреби, времето кога треба да се употреби, микронизација на честиците при кои треба да се употреби, за целосен опфат на растението и, како што рековме, да тие тој механизм на делување и активирање на елициторите и прикачувањето на тие протеински рецептори да биде во периодот кога за тоа е правиот момент. Рековме микронизација на честичките и употребата. Значи, од 750 милилитри до 1 литар од препаратот е сосема доволно за хектар површина. Или од 1,5 до 2 литра, зависно од фенофазата на развој на растението и културата која се одгледува. И нормално, можниот потенцијал на зараза, која секогаш имаме ние можност да ја согледаме со една стручна, целосна обиколка на теренот, преглед и така да се констатира се тоа што е потребно. Кога ние зборавме за крушата или за дунјата и за ервинијата, мора да кажеме тоа го збориме од причина што тој препарат тука ќе биде едно квалитетно решение за таквото нешто кое хемомак го прави и прави со многу други такви биофунгициди и други препарати кои на вистина заслужуваат внимание. Ако збориме за крушката и за дунјата, не помалку и помали ефекти ќе имаме примерно при заштита на јаболкото. Знаеме ние дека јаболкото ја прскаме, го прскаме преку 20-25 пати. Дали е тоа за вентуријата, дали е тоа за карпокапсата, дали е тоа за пепелницата и другите форми, тука со примената на ваксиплантот за судбивање на бактериските пламеници кај јаболкото, економските значајни болести, како што е чадливата краставост, дамкавоста на листовите, она што рековме во вентури и неквалисот, и тука ние со тоа постигнуваме на квалитетна, трајна, успешна заштита на јаболкото од разни тие чинители, токму со примената на ваксиплантот. Значи, и тука има начин да се знае дека препорачаната, таа примена,
како превентива прво во фаза на миши и уши, кога е јаболкото да кажеме, и до започнување на бербата, тој може да се применува како препарат, каде што сосема доволно е 1 литар од средството на хектар површина. Е сега, која е фенофазата на разбојот? Тука количината на раствор по хектар површина, ако е во првите фенофази, кај овощарството примерно 400, 600, 800 литра, во покасните фенофази, кога е интензивен порастот на растенијата со листната маса, со плодоносењето, со можностите на појава на, на овие болести и така натаму, тука веќе може да се оди со поголема количина на раствор по хектар површина и тоа што го спомнавме за ефикасноста и за опфатноста на целата листна маса, која покасно се абсорбира и доаѓа во клеточниот дел на тие рецептори за кои зборувате, протеински рецептори на клетката, тоа мора да се направи со максимална микронизација на честиците и јак масотурбуленција, која ќе го опфати целиот лисен потенцијал, кој ќе ги фати младите гранчиња, кој ќе ги фати плодчињата, да тие бидат на вистина со таа максимална микронизација на честиците, бидат на вистина во еден прав опфат на целото растение. И под таквите услови ние имаме фантастичен резултат. Дали треба едно, две, три прскања? Голем дел од оние комерцијалните заштитари, ки ги кажеме, тоа го прават на секоја недела по едно прскање и демек заштита е сигурна. Ние со тој принцип веќе оддавна расчистивме. Струката и науката зборува, следливоста во заштитата на растенијата е основниот чинител дали треба, кога треба и колку треба третмани да има одреден насад. А сето тоа е следливоста на температурата, следливоста на релативната влажност на воздухот, следливоста на потенцијалот од овој можниот потенцијал од патогенот кој е присутен и дали е присутен. Сите тие фактори струката ги констатира и врз основа на тоа дава налог за третман кој треба да биде квалитетно извршен. Тука рековме, оние дизни на бренерите, мора максималната микронизација да ја ите како овозможат, затоа што голем дел од инфективните процеси се на опачината на листата. Затоа што младото плодче, зафатено од листната маса овде, може и да не дојде до во контакт и да биде да не биде заштитена и тука може инфекцијата да може болеста да прошверцува. Со микронизацијата на честиците, со таквото нешто кое се случува со квалитетните турбоатомизери кои ги има, па чак и оние грбните прскачки кои се сега на електричен погон на батерии, да кажеме, тука се постигнува на вистина еден фантастичен резултат во успешноста на квалитетна заштита на било кој насад. Вакси планта, почнувајќи од почетокот на развојот на вегетацијата, рековме, дали е тоа градинарска култура, дали е тоа цвекарство, дали е тоа култура одгледувана на отворено, дали е тоа овоштарство, лозарство, сето тоа е опфатот каде што вакси плантот си го наоѓа своето место и може навистина да даде фантастични резултати. Ние првичните наши истражувања кај доматата, дали е тоа за овај левелулата, дали е тоа за псевдомонасот, бактериските овие пламеници на домат и така натаму, тука дали е тоа за ботритисот, тука вакси плантот постигнува фантастични резултати. И тука ние имаме навистина со еден квалитетен стручен пристап
благодарността ќе биде голема за таа новост која Хемомак ја пласира во интерес на граѓаните, во интерес на земјоделското производство на овој што го имаме во нашата држава, со цел да се добие квалитетно производство во кое мора тоа да го потенцираме, нема резидуи и имаме квалитетно нетоксифицирано производство кое ќе одговара за нашиот, а и за европскиот пазар. Се што е ново од областта на производството на заштитни средства редовно презентираме во емисијата. Професоре, тука дојдовме и до самиот крај на ова издание, последно на Агроспектар за оваа 2020 година, која ќе биде пораката до нашите гледачи земјоделски производители. Ние минатата недела и оваа презентираме некои новини, како што е сега Ваци Плантот. Тоа е некоја творба активна од морските треви, каде што дава фантастични резултати во развојот на растителниот свет. Тоа е нешто кое е за восхит, за поздрав и почит на индустриите кои се усмеруваат кон тоа како да се оплемени и генетскиот потенцијал секоја култура да го даде со примена на такви средства, која нема токсичност за човекот и за животната средина. Ние со таквите нешта ќе продолжиме, бидејќи во светски размери факт кој радува е тоа што го често збориме дека оние некогашни пестициди во од прва група отрови, посебно нематоцидите, беа многу застапени и причинува доста големи штети по здравето кај луѓето. Сега со ова новост, би рекол, со апликација и такви производи кои делуваат на болестите и на штетните инсекти, а на човекот нема никаква реперкусија, тоа е нешто кое е и текако за поздравување. И ние, бидејќи ова и оние наредни прилози што ќе ги даваме, производителите кои ја следат емисијата, често пати контактираме, значи гледат и сакат да го применат тоа, бидејќи тие се првите на борбената линија кои го потребуваат. Ако има отров препаратот, прво кај нив во респираторниот дел ќе дојде, а после во производот некој што ќе го купи. И тоа го веќе они препознаваат. И тоа е една убава работа со која нешто ние ќе продолжиме. Сега, бидејќи сме ова недела, вие рековте токму дека таа е последна емисија. Јас, бидејќи заеднички екипата тука, камерманот, вие и јас, и целата КТВ телевизија, значи со тој континуитет и редовно секогаш бевме на тие термини и емисии што ги има, верувам дека производителите, гледачите, а посебно земјоделските производители се колку задоволни, тие треба да кажат од овие наши емисии. Бидејќи реков таа е последна емисија, со друга емисија ќе сме следната година, јас на сите земјоделски производители и на сите гледачи на КТВ телевизија им посакувам добро здравје на земјоделските производители, берикет на година и подредување на она што го стварат, да им биде верифицирано и вреднувано така како што треба, да има среќна земјоделска фамилија. А бидејќи аграрот, рековме, значи многу за Македонија, секоја земјоделска фамилија ќе зрачи позитивно да имаме и стабилна и квалитетна држава која ќе ја водат луѓе кои размислуваат точно на граѓанинот и на земјоделскиот производител. Благодарам. Почитувани гледачи, на крајот ви благодарам и вам. Ви посакувам убаво да ги поминете предстојните празници.
Чувајте се, бидејќи коронавирусот е се уште присутен, внимавајте на своето здравје, празнувајте одговорно. До гледање и секое добро.